Солферино, Италија, центар и почеток на приказната за Црвениот крст. Денеска сме во Солферино, Струга, каде што се обидуваме да ги стартуваме нештата кои што беа во застој заради пандемија Корона 19, во која што се најде нашата земја, но и целиот свет. Од 9 до 11 јуни во Струга се реализираше работилница за зајакнување на капацитетите на постоечките дисеминатори во одреден број на општински организации. Уште еднашка потврдивме и утврдивме дека дисеминацијата е почеток и треба да биде на секоја една активност во Црвениот крст. Преку дисеминацијата регрутираме нови волонтери, ја промовираме организацијата, комуницираме со медиумите, поттикнуваме донатори и поддржувачи да бидат на нашата страна, за да постигнеме повеќе и стигнеме подалеку. Дисеминаторите и нивните капацитети треба секогаш да бидат зајакнати, да работиме со нив. И овој пат ја искористивме работилницата да ги зацврстиме нивните знаења, да ги повториме и да ги освежиме истите, да зборуваме малце за етичкиот кодекс на секој еден, да речам, волонтер, со акцент на дисеминатор, кои што се лице и кои што се амбасадори на нашата земја и Црвениот крст. Доколку се тие добри и подготвени, и ние како национално друштво ќе бидеме уште поотворени и гласот и мисијата за тоа што го правиме ќе стигне подалеку. Со надеж дека нештата ќе се стабилизираат и дека веќе од септември ќе се вратиме на оние редовни обуки за дисеминација во сите општински организации, во сите средини, кои што понатака нивното знаење ќе го пренесат на пошироката популација.